Кочанскиот општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ најави дека партискиот претседател Христијан Мицковски во текот на денот ќе има работна посета на Кочани, при што ќе се сретне со стопанственици од градот. Истовремено, во врска со посетата беше најавена и изјава за медиумите за во 14 часот и 30 минути на просторот во зоната Лесна индустрија. Иако Канал 8 телевизија ја испочитува поканата за присуство на пресконференцијата, сепак на закажаното место и во најавеното време не се појави никој. По повеќе од полчасовно чекање, новинарите кои дојдоа во споменатиот термин беа принудени да заминат, без да ја завршат планираната работа. Во меѓувреме, беше добиена штура информација дека Мицковски ја дал изјавата 20-тина минути порано, без дополнителни сознанија за нејзината содржина. Како и да е, зачудува несериозниот однос кон медиумите или кон дел од нив, кои беа подготвени да информираат за настанот, но не добија известување од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ дека сѐ се случило предвреме. Несериозен е гестот, затоа што не се почитува трудот и работата на новинарските екипи кои попусто изгубија драгоцено време чекајќи на студот. Ваквото однесување создава сериозна дилема дали во иднина за настаните што ќе ги организира партијата треба да се оди во закажаните термини или пак час-два порано.